Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Зборот е збор. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ги усвои измените на Законот за нотаријат и Законот за извршување, со што значително се намалуваат трошоците на граѓаните кај извршителите и нотарите. Трошоците за нотарските услуги и услугите на извршителите се намалуваат за 50 до 90 одсто, а 16 различни ставки со новите тарифници целосно ќе бидат укинати. Ова значи намалување на трошоците за граѓаните кои се соочуваат со постапки пред нотари и извршители, а особено за најсиромашните граѓани, кои не можат да ги платат сметките за комуналии или земале мал потрошувачки кредит. Со ова се остварува уште една клучна мерка од предизборната програма на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и од програмата за работа на владата, олеснување на животот на сите граѓани во Република Македонија и намалување на трошоците. Трошоците кои ги плаќаат граѓаните мора да бидат намалени и разумни, а не енормни. Само така ќе изградиме фер и праведно општество. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, преку парламентарното мнозинство и владата што ги предводи, продолжува со спроведување на мерките преку кои што обезбедуваат намалување на трошоците, зголемување на семејните буџети и раст на животниот стандард на сите граѓани. Ви благодарам.